Ете така, го погледнавме најновиот спот на Вики Филипова за песната „Змија“, кој го изработи Ин продукција. Па се надевам дека ви се допадна. А сега продолжуваме понатаму со содржините кои ги подготвивме за денешниот естраден магазин. Борис и Билјана Димови заедно со група Астрион снимија видеопроект. На нивниот репертоар има неколку познати хитови и подзаборавени македонски песни, но и две нивни авторски. Тие се надеваат дека јавноста ќе ужива и дека проектот ќе биде одлично прифатен. Ај засвирете, млади момчиња, песна весела, со душа и срце. Во пресрет на големиот христијански празник Велигден, Билјана и Борис Димови заедно со група Астрион снимија видеопроект. Нивната цел, како што велат, е да ги оживеат малку подзаборавените македонски песни. Заедно со оркестрот одбравме песни кои, ете така, не се многу испеани од ново компонираните песни, да малку да ги разбудиме овие песни кои се малку оставени така настрана, и решивме, еве, неколку песни, 10, како да кажем, ги направивме во наш аранжман, така во живо ги отпеевме, ги отсвиравме со бендот и мислам дека гледачите ќе бидат задоволни. Димови се надеваат дека јавноста ќе ужива во овие песни и дека проектот ќе биде одлично прифатен од гледачите. Па сега очекуваме многу. Еве, вие како продукција, мислам дека активно работите и професионално. Мислам дека тие песни ќе избијат малку погоре од тоа што се биле до вчера. Сигурно. На пример, една песна, „Чифте пањите“ од Гоце Арнаудов, колегата, покојниот, значи, таа песна беше заборавена. Неговата песна „Злато си ми ти“, прекрасна песна на Цветници изведена. Прекрасна песна, а заборавена. И ето така решивме со Билјана, и како дует, и како сами направивме така, па што ќе биде, ќе видиме. Самите гледачи ќе одлучат дали вреди или не вреди. Инаку, проектот се снимаше во прекрасниот Вила Хотел Парк во Струмица во соработка со Ин продукција.